Општина Кочани потпиша меморандум за разбирање со што се вклучи во регионалниот проект на UN Women промоција на родово одговорни политики во Југоисточна Европа и Република Македонија, што се спроведува со финансиска поддршка од Австриската развојна агенција и Швајцарската агенција за развој и соработка во периодот од 2017 до 2018 година. Проектот има за цел да ги зајакне општинските капацитети и механизми за имплементација на локалните и на националните стратешки документи во областа на родовата еднаквост и родовото одговорно буџетирање. Со поддршка обезбедена од проектот ќе се зајакнуваат капацитетите на општинската администрација и на Советот на општина Кочани за креирање родово одговорни политики и придонесување кон унапредување на родова еднаквост. Се очекува реализација на обуки, работилници и менторска програма и изработка на локална стратегија за унапредување на родова еднаквост со специфични мерки и буџетски алокации на нејзино спроведување. Компонентата од проектот промоција на родово одговорни политики што се фокусира на пилотирање на родово одговорно буџетирање на локално ниво се реализира од 2014 година во 10 општини на Република Македонија. Во тековната фаза на проектот ќе се вклучат уште 10 нови општини.